Почитувана колешка, навистина не знам што ми реплицирате. Јас што зборувам, вие што ми реплицирате. Јас зборувам за еколошко дрво, вие ми зборувате за мерна станица. Па јас споменав дека има мерна станица и благодарение на таа мерна станица ние видовме колкаво е загадувањето во Прилеп и кажав дека претходно не сме мислеле само дека дишиме чист воздух. Меѓутоа, за жал, реалната ситуација не е таква. И наместо вие сега како моја сограѓанка да ме поддржите во ова што го зборувам, вие ми читате технички спецификации за мерна станица, па градоначалникот го фалите, па овдека ние сме пратеници, не треба некој да изиграва портпарол на општината и на градоначалникот. Навистина не знам која ви беше потребата за реплика за да ги слушнеме сите техничките спецификации на една мерна станица и апсолутно тоа не е мерка со која што, како што велите вие, ќе се подобрела ситуацијата, односно, како што викате, тоа е првата мерка со која што би дошле до чист воздух. Катастрофа. Јас се надевам дека и покрај вашата реплика сигурно чувствувавте обврска да ме нападнете, ама не чувствувам дека ме нападнавте. Се надевам дека ќе дадете поддршка на овој амандман, бидејќи се однесува на Прилеп, односно е за доброто на нас, на сите прилепчани, на сите наши сограѓани. И барем за вакви амандмани се надевам дека ќе имаме поддршка и од колегите од СДСМ. Благодарам.